Силни звуци, мирис на бензин и бързи мотори. Над 100 любители на оба возени от няколко европски държави взе да участва на мототурята Мариово 2008, която се организира за пръв път в Моловой край. Целта е запознаване на участниците с прекрасните убавини на Мариово. Мариово да го презентираме като една природна и еколошка средина, една убавина на Македония. За сите беше непознат овој край, значи Мариовскиот край. 90% од луѓето веќе, готово странците, веќе биле во Македонија, ми тоа овој край не го посетиле. Затоа и се и дојдени. Оваа мототура во Мариово се организира за прв пат, а ќе трае 3 дена. До сега се пристигнати околу 100 моторџи, а до крајот на денот се очекуваат уште толку. Странците воодушевени од Мариово, а исто така воодушевени беа и овие баби од село Витолиште, кои се сликаа со моторите. Ова е стварно одушевени. Воодушевени сме од вашиот крај и како се изгледа. Уживаме во секоја секунда. Фантастично. Фантастично. Кога ќе се вратам, ќе ги однесам сите препораки, пак да дојдеме сите овде. Брачниот пар Чучичи од Хрватска за турата разбрале по пат кога се враќале од Сирија и Јордан, на своето едномесечно патување на мотор. Овде предивно е... Овде е преубаво. И минатата година бевме во Македонија, па затоа пак се одлучивме да дојдеме сега во Мариово. Главната цел на вахните манифестации е сепак дружење помеѓу моторџиите од сите држави, неоптоварено со политичките проблеми. Моторџиите не знаат за граници. Значи најдобар пример е собирот во Дојран кој што беше организиран минатата недела, каде што имавме моторџи од Грција гости, немаше буквално значи никакви проблеми попри тоа што знаеме дека така се ситуацијата на тоа. Оваа манифестација се планира до година да стане традиционална. I look like a lightning.